последното возбудување, пред последниот натпревар за годинава од ракометна. На крилните позиции лево Стојановски, десно Димов и на пивотменската позиција Марко Трајковски треба да биде. Неми. Останува 3-3. Бакар. Бакар. Има гол. Прв гол за Мохамед Тауфик Бакар, позаемениот ракомет. 4-4, ние се враќаме на овој меч. Бакар, Бакар мора да се излезе на него, не смее вака да го оставаат домашните, висок е, малку му треба. Втор негов гол, 5-4 води Пролет. Димитров. Димитров. Илиев пробаше лево, па десно, фаулиран од Бакар, признава Бакар коректно дека. И 8, Спасовски на позиција на пивотмен кај Пролета. Погодок постигнува Бакар. Негов трет гол. 9-9. Втор, ќе видиме. Ончев, тој се крева, бара простор, имаше блокада. Ќе остане Фрутленд во напад, но се има настапи во сезоната 2018-19 и за Вардар, кога Вардар тогаш беше силен тим, една година откако ја освои втората европска шампионска титула. Еве, своја правда, прекршок, ќе успеат ли велешани брзо да дојдат до чиста позиција? Ончев, има прекршок, успеа. Бакар им побегна на своите чувари и постигнува гол. Петти гол за Бакар, најефикасен е, 14-13. Ова е Андреј Стојановски. Бакар. Тргнува тунижанецот и незапирлив е. Шести гол за Тауфик Мохамед Бакар, 24-годишниот тунижанец. Гостите се во серија од два гола. Андоновски, Бакар и продолжува серијата. Седми гол на Бакар. 3-0 прави Пролет и го презема водството, 15 или Пролет 62, како што е точниот назив на овој клуб. Еве убава комбинација, ќе има прв седмерец. Да видиме дали Фрутленд, а Бакар оди да го изведе првиот пенал против Славјан Паунов. Прецизен е Мохамед Бакар, осми гол. 16-15, тунижанецот најефикасен, реков, на листата на стрелците беше петти до овој над полувреме. Андоновски. Бакар. Тешко се брани ова. Деветти гол за Бакар. 18-17. Висок е Бакар. Има сега комплетен гостинот. Еве го Андоновски се врати. Бакар. Бакар има ли овде пенал? Му го одбрани овој пенал на деветократниот стрелец на овој натпревар Бакар. Еве го и десетиот негов гол. И одново плюс 2 за Пролет, 20-18. За кратко ќе биде крената раката на судиите во овој момент. Илиев. Запуваше Бакар на Андоновски. Стојановски. Бакар. 11 погодоци за одличниот тунижанец кој, уште еднаш да потсетаме, на позајмица во Пролет од Вардар. А еве го, но средба на ваков натпревар се е голема разлика. Андоновски. Бакар. Бакар оди сам. Ќе има пенал. Ќе има пенал. Паунов девет пати одбрани. Еве го 12-тиот погодок за Бакар и прв пат Пролет има плюс 3. 23-20, велешани поди. Ончев. Чувство Стојановски. Крената раката на судиите за пасивен напад. Бакар. и го заборавија, го заборавија буквално Глигоров на линијата од 6 метри, четврти гол, 25-24.